ја чуеме и „Утрото“, тоа е прва песна на албумот на Визвокс во англиска верзија, „The Morning“ се вика. Природно. И по неа ќе се одјавиме. Me tight, they make the world so bright, they make the days so flamboyant. And while my thoughts fly in the sky, they tend to lose veracity. And while my thoughts fly in the sky, they tend to lose reality. The world is just an empty space for me. The world is just an empty space for me. I feel the grief and travel endlessly. I see the lighthouse shining forcibly, and in the dark and in the mist, showing tomorrow. You are my moonlight, you show my path, now come to me. Be with me, you are my moonlight, you show my path, now come to me. Be with me. And when the day will rise again, it's me and you, it's our twain. When east will meet the west so close, nothing really could oppose. 'Cause so beautiful it is, a frame of us just doing this. 'Cause you're now by my side, that's so simple to unhide. The world is not an empty space for me. The world is not an empty space for me. I feel the joy and travel endlessly. I see the lighthouse shining forcibly, and in the dark and in the mist, showing tomorrow. You are my moonlight, you show my paths, now come to me. Be with me, you are my moonlight, you show my paths, now come to me. Be with me. The morning and the colors that shine so bright, gray and orange and hold me tight. They make the world so bright, they make the day so flamboyant. Назад во студиото, ние веќе се припремаме да се одјавиме. Маријан Бојаџиев, или Мајо Вокс, беше вечерва тука во 60 минути на Канал 103. Маријан, ви благодарам за гостувањето и за тоа што изразивте желба да бидете дел од оваа емисија и да ја претставите вашата музика на Канал 103. Јас ветувам дека ќе се погрижам да стигне истата и до другите соработници. Да, да, да. Да кажем, прво благодарам и да кажем дека ми е чест. Не знам сега, веројатно се кои водат 103-ка, можеби се помлади и можеби не ги паметат почетоците, меѓутоа, она што беше рок-н-рол и авангарден рок-н-рол во Македонија е врзано со 103-ка. Ние ден денеска таму кога се растури Југославија, веројатно тоа беше прв пат радио да оди 24 сати кога ја правеа Јутопија. Да. И ден денеска, тогаш на оние касетофони, нели, во наше време, ја снимавме сите, па ги имавме запишано како одат песните, и после ни беше најголемо достигнување, нели, беа 100 синглови и 30 или 10 најдобри албуми, и успеав да ги дигитализирам во она време кога немаше MP3, значи зборам 93-та, 4-та, и CD-ата со Јутопија, тоа беше на секоја журка, така да 103-ка е сепак културен знак, белег, лендмарк на Македонија и тоа треба да се почитува. Ви благодарам многу. Убава музика се изнаслушавме, ги чувме и Гино Дагаги и нивните страсти. За жал, од претходните постави на Гино Дагаги, со нас веќе не е Дејан Аргировски Ушко, а од поново време и Ацо Богдановски Конга, слава им и благодарност за сѐ што направија за македонската независна музичка сцена. Визвокс, се надевам дека ќе си го најдат патот до слушателите и дека ќе има што поголем број на луѓе кои што ќе ја препознаат приказната која што ја раскажувате. Се надевам дека наскоро, зошто не, и некаков концерт. Тоа би било. Па добро, бара работа. Не викам не, меѓутоа бара сериозна работа, да бидеме искрени, бара сериозна работа, свирка, а ние некако бевме во различни моменти на својот животен пат имавме, значи, пред две години кога почнавме, Ѓуне имаше мало бебе, ќерката на Перо више беше на факултет, моите беа некако во средина, така да не беше лесно да сето тоа да го компонираме. Свирка бара озбилна приказна, али можеби ќе дај Господ да организираме и нешто така. Да, ви посакувам уште еднаш многу, многу успех и да се среќавате што почесто и да правите што повеќе и убава музика. Почитувани слушатели, се надевам дека ви беа пријатни овие 60 минути. Снимката од оваа емисија ќе биде закачана на мојот Mixcloud, значи едноставно е Mixcloud, тире, тоест коса црта Сонја Исмаил, доколку пропуштивте нешто од оваа епизода на 60 минути со Сонја Исмаил. Ние се слушаме за 7 дена. Во меѓувреме ве поканувам во петок да дојдете во клубот Сектор, каде што ќе пуштам музика заедно со Дарко Марковски. Маријан, ви благодарам уште еднаш. Благодарам на Се најдобро. Да. Се надам дека ќе има публика на вашата радио. Сигурно ќе има. 60 минути со Сонја Исмаил. Секој понеделник од 21 до 22 часот на Канал 103. 103.